Да. Прво ќе кажам дека Александар Македонски е светска личност, не припаѓа само на нас Македонците, припаѓа на целиот свет, бидејќи тој ја искроил светската историја своевремено. Значи, припаѓа на сите и на господинот. Што се однесува до неговиот гроб, ние сигурно знаеме дека тој се наоѓа на нашите простори, точно знаеме и каде, не знам што ќе прават сега Грците ако го слушнат ова. Иначе во науката е познато дека неговиот гроб го однесол, неговото тело го однесол Птолемеј во Александрија и се смета во науката дека се наоѓа денеска зад зидот на една џамија, која што не е дозволено да се отвори, да се влезе таму. Но тоа е едната варијанта и тоа е лажната варијанта. Вистинската варијанта е гробот се наоѓа на нашите простори, кај така наречените старите пајонски гробишта и ние кога да е, за да не дојде до Трета светска војна, ќе го откриеме тогаш кога ќе бидат обезбедени сите околности во светот.